Hallo, meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Ladies and Gentlemen, дами и господа, bayanlar ve baylar, zonja dhe zotëri, whoever you are and wherever you come from. Dobrodošli u Multivia Radio. Здраво, драги слушатели, përshëndetje ve hoş geldiniz на Multivia Radio. Të jemi sinqertë, јас не сум Хуан Антонио Нафтали Рикардо Рејес Басуалато де ла Ласа Санта Марија Санчес. Unë jam vetëm Bujar Saiti edhe ќе ви бидам домаќин во Multivia Radio заедно со мојата лева или десна рака, зависи која сум јас, Були, кој што е одговорен за музиката, за режијата, за техниката, како и сакате да ја наречете. Здраво и од мене. Hello, Були. Multivia Radio е емисија која што е планирана да трае 60 минути, ќе иде секоја среда од 19 до 20 часот. Планирано е да биде интерактивна емисија со слушателите на оваа емисија преку Facebook. Пред да идеме со музика, закачете се на Multivia Radio, mundeni të kyçeni edhe në Facebook, do t'ju tregoj pak si mësira më tepër, shkoni te search, ve yazarsınız Multivia Radio. Enter. Девизата, валјда, од која што ќе произлегуваат и темите, е дека во хармонично семејство среќата си доаѓа сама по себе и дека ние само малце треба поише да се запознаеме еден со друг и да можеме, наместо да живееме еден поред друг, и да си живееме еден со друг. Еве, драги слушалци, nisu ovo bili Iron Maiden, nego ovo su bili Let 3 sa njihovom pesmom Dijete u vremenu od 2005. godine. Ако добро го кажав ова, мислам дека го кажав прекрасно. Добар, добар. Ќе има различна музика, различни јазици. Јас ќе пробам да ги шалтам јазиците кои што ги знам. Значи, ќе може да слушате зборови и реченици и на албански, и на турски, и на српски, и на македонски. Ако знам нешто, нормално англиски, ако ми текне и на кинески, на кинески ќе има. And my comrade, at the end of the day, why not to start wearing purple? As we say in Russia, а почему нет? Если будет красивая, зачем не слушать? No problem. We continue with the tradition, which I hope you understand what we talk about. Tani do të vazhdojmë me një njeri, një novelist shumë i madh. Иначе новеловецот е од Нигерија и се вика Чинуа Ахебе. Дефинитивно ќе биде разбранета интересна и специфична емисија која што верувам дека ќе допре до слушателите на добрата музика и добриот разговор. Има една многу добра дефиниција, вика: "When a tradition gathers enough strength to go on the centuries, or on for centuries, you just don't turn it off one day." Edhe ky me të vërtetë mendoj se ka shumë të bën me diçka të realt. Човече, традицијата со векови, векови, векови успеала да прибере толку сила и да обстои, да денеска некој му текне и рече: "Пјуф, turn it off", и не важи. Ја, јок. Денешната тема е планирана да биде традицијата, меѓутоа не е од директен и конкретен аспект на традицијата како дефиниција, него традицијата како можност за креирање на една добра иднина, а не како препрека за младите. Размислете за ова што го говорам, и вашите мислења можете директно да ги пишете кај Врите пост на Multivia Radio. Edhe normalisht, nuk është problem t'i harxhoni edhe shkronjat. Што поише текст, тоа подобро. Let's go, Були.